Имаме во Македонија, значи, прекрасни убави места за развој на туризмот, да не зборувам сега Струга, Охрид и Шара и Пелистер и Кожув и така натаму. Значи, имаме места каде што ние можеме да живееме барем едно 10 до 15 проценти од домашниот бруто производ да ни доаѓа од туризам. Но никој не сака да вложува пари, бидејќи секое вложување на пари, дали тоа е во економијата, дали во земјоделството, во здравството, во образованието, е скратвање на парите на политичарите, функционерите, криминалци, кои што секојдневно ништо друго не работат, освен се договараат телефонски, лично и така натаму, да најдат добри, добри тендери и да не оплачкаат, и да го плачкаат народниот буџет. Ние зборуваме, повеќето луѓето ќе ги префрлиме во фабрики, производствени погони. Така. Со распределба, тука спаѓаат и електрани, бидејќи нас, се разбира, во Македонија ни треба наше производство на електрична енергија, со што би ја намалиле цената и што ние наши пари земаме кредит или имаме наши пари, инвестираме во нешто да биде тоа корисно, а не како досега да се фрлаат пари за работни места и тоа се работни места, се разбира, како што реков, криминални, поточно тие се гласачи на овие здруженија злосторнички.